на сребрите нонстоп се смееме, значи никад не не татко ми не ни дозволува да видиме дали он тажен, дали не, него барем пред нас децата, он е секогаш весел. Еднаш знам игравме со татко ми танго во затворот, без музика така си игравме. Сеа по телефон ми вика дека ќе побарал од Европска унија да му даде државјанство, бидејќи веќе 3 години тамо. Ката Радио и ја Катерина Пиги. Пиги Катерина. Барем јас така се замислував како татко ме на пат, набргу ќе се врати, ама тоа више не помага, ни секако многу ни фали на нас и на браќата, бидејќи се татко си е татко и тој не е татко некој што нема комуникација со децето. И едва чекам да се врати, дали во Македонија, дали во Хрватска, дали на крај на светот, било каде само да бидеме заедно. Кога се случи ова премреже, кое за мене е премреже и моје, а и на Македонија и на сиот македонски народ, министерот за внатрешните работи да биде суден, оти се го бранел народот и оти се го бранел уставот, јас доброволно до судот пратив писмо како моја, лична, како човек, како граѓани на Република Македонија, како македонец, како поранешен министр за надворешни работи и тогашен пратеник, писмо со карактеристика за Љубе Бошковски, во која реков дека македонскиот дух во него, христијанството во него, човеколюбието во него, се вредностите, врз основа на кој јас можам да ви гарантирам дека тој никој пат не би кренал рака на никакво човечко существо, должно или недолжно. Затоа и го ставивме да биде министер за внатрешни работи, сметајќи дека неговото човеколюбие и христијанските вредности во него ќе ни дадат министер за внатрешни работи, кој за прв пат во историјата на оваа наша краткотрајна и травматична држава нема да ја користи тешката рака на институционалното наследство против кој да е граѓанин. Во тоа писмо напишав дека карактерот, душата на Љубе Бошковски никој пат ни насо не би му дозволила да ги стори нештата за кои го товарат. Изузетна личност, добар другар, пријател, ги сакаше луѓето, имаше широко срце. Мислам и се надевам јас дека ќе биде судово како објективен и ќе му донесе правична пресуда. Што мислите? Ние македонците ништо не мислиме. Мислат американците за нас и германците. Ја така мислам. Ја мислам дека не треба да биде таму. Тоа е моје мислење. Луѓето жртва се. Па, добар беше, јас го знам како добар човек. Дене ќе му почне судењето во Хаг. А не знам ништо за тоа. Не ли? Македонскиот народ мора малку да размисли за него да го врати овај јунак, да остане и ќе остане за Македонија. Благодарам. Ми остави впечаток дека беше многу комуникативен, така да кажам, дури позитивно зајадлив кон мене како кон позната, нели, комуњарка, која пишувала се нешто за него, во него немаше злоба. Тоа ми остави, тој беше првиот впечаток. Вториот впечаток беше кога отидов во Истра, во нивниот дом таму, сакав да видам што е вистина од она што сум пишувала. И јас, како и многу други новинари, служејки се или паѓајки
во стапицата на проекциите за него, што ни ги сервирале, еве сега така условно да ги наречам тајните полицајци на СДСМ. Значи, знаевме дека е сладкар, знаевме дека е шверцер, дека е матна личност која работела, што знам, за разни служби. Во тие 7 дена кога бев таму, на крајот на летната сезона, јас го видов Љубе Бошковски како работлив човек, кој од рано сабајле, значи, го обслужуваше своето домаќинство. Од месење леп до хранење животни, до подготвување јадења за гостите, се осетив бедно како новинар и како човек, и таа одговорност никој не може, мислам, да ме ослободи од таа одговорност, јас лично ја носам, како и сите ние, со тоа што создававме кај народот, преку нашите медиуми, лажна или намерна представа за Љубе Бошковски како лош, некомпетентен човек, неодговорен човек. Мислам дека дело од тоа беше смислено. Мислам сега и со оваа дистанца што ја имам и настаните што се случија, но и што го снајдоа Љубе Бошковски директно, мислам дека беа дел од една замислена, така да речам, режија, и дека Љубе Бошковски многу пред да почне војната, која никој не ја уште не ја објаснил како неизина природа, како причини и поводи за војна, мислам дека он беше избран како најпогоден да биде жртвуван во оваа политичка игра, така да речам. Политиката носи многу и неправди во животот. Може би една од тие причини е суштината што ние денес го немаме господинот Љубе Бошковски меѓу нас, туку тамо негде чами неосновано, бранејќи ја својата татковина, бранејќи ја својот непокор, својата историја, својот народ, својата Македонија. Бидејќи имам големо семејство по линија на мојата сопруга, братја на изини во Истра и во Ријека, јас секоја година одам тамо по два пати и има прилика да го посетам и неговиот имот во Истра. Така што бев чудоневиден кога се видов во кои услови живее Љубе Бошковски во Истра, во кои услови живее неговото семејство, се запрашав, па возможно ли овој човек да се ова го жртвува и да дојде во неговата татковина, во нашата Македонија, и да биде на еден одреден начин изложен на една голгота, на една неправда, да ја брани својата татковина. Тога сватив дека татковината и љубовта кон родниот камен е повреден од било какви имоти, имања, материјални добра и така натаму и така натаму, што всушност ја и Љубе Бошковски го чувствувам како еден добар македонец, како еден добар татко, добар сопруг, добар пријател, добар другар, и не случајно он го носи заслужно епитетот братот Љубе. Оно што можам вака да го прокоментирам, тоа е оно што се случи во собранието, кога се бараше и му се одзеде имунитетот на Љубе Бошковски како пратеник и се одобри негов притвор. Тогаш се направија крупни нарушувања и на уставната одредба како се бара и кој бара укинување на имунитетот, и на деловничките одредби, и направена една збрка која ќе остане како една непријатност
и лош ден на собранието, мислам во историјата ќе се остане така.